Не. А, чекај. Колку за? Имам уште 5 минути. Ајде, не замарај да ти јебам, ле, ле. Кој сат бе? Леле, чекај. Леле. Каснам на работа. Каснам. Оф. Ајде, дечо. Еве, само што станав, доаѓам, ајде. Ајде, едно кафе пијам и тргам, ајде. Ајде. А, не си на работа ти? Ајде, бе, батали, ќе касниме па и ти, шо ти? Абе, она шефицана не можам да ја гледам, ајде кафе да пијам, доаѓам со тебе второ, ајде, чао. О, и ладно, маме моја. Ти, бе, Ливерпул изгубиле вчера. И Барса, Бајерн денес. Мирослав, директоре, шо правиш? Е, брат, по работа на таму нааму. А, кој убаво? Ај, слушај, што сакам да те прашам. Вечер, бе, како стои тоа, кој ти, бе? Има некоја дојава? Бајерн, Барса, бе? Абе, имам пари, ти не се секирај за пари. Бајерн викаш, а? Абе, икс да ме заврши, тесна е таа, бе, ма. Кај му тепа од работа, уште пари не даваат. Плата два месеци немаме земено, бе, брате. Рмбам. Добро, ајде, ништо. Ајде, ово сам у хладилница, ајде. Леле, ладно. Уф. Ова кафево не помага. Љупке! Љупке, ма! Донеси бе на ракија еден. Смрзнав. Ајде бе, побрзо бе, за шо те земав за жена, бе. Пф. Ево расонување, бе. Само ракија, види ја, бе. Препеченица. Е, зградишта, што направија, бе. Значи, кога се доселивме, абе, ни рекоа една зграда нема да има, види. Гаките на му ги гледам. Види, прслуко на жена му го гледам. Чекај. Ајде. Ле, уф, леле, каснам. Е, бе, значи, еве, доаѓам. Доаѓам, бе, бе, на раскрсница, баш. Абе, баталија шефицата, бе, нека не избрка поарно, помалце проблеми ќе имаме само на работа, еве, чекај. Уште еден дижестив да мавнам и доаѓам. Ајде, бе, Зочо, бе, кај си ти, бе? Еве, ја, кафе. Кафенце? Една 70-ка дај кафе за батко ти. Ќе идеме ли на работа, бе? А што? Не знам. Не, бе, батали, не можам да гледам онаа Бранка, е. Значи, мора да отидеме да видиме нешто. Ај, батали, ти тоа. Сега зборев со Мирољуб. За вечер. Имаш нешто или жена ти те покуси? Колку? 200 денари. 200, а? Ја 200, ти 200, 400. Бајерн? Кец. Абе, Љупка ќе ме види, бе, не, бе, батали. Колку е сат, бе, овој мој не е точен. 10 и што станало. Еј. Ми кажам право, нешто лошо ми е на плуќава. Не знам од шо ми е, брат. Абе, џапнав ја едно цабеле ракија, ама не помага, бе. Дај пушиме по една. Треба да идам на испитување после. Плуќава не знам од шо ми е, значи, дали од воздухов, од ветеров шо ме дува, на работа станувам секој пат рано, значи. Цигарите ти е. Шо? Цигари. Цигари, бе? 20 години пушам, бе, цигарите ми било. Сеа најде ме фати. Будала си ти? Од ракијата да не ти е. Која ракија, бе? Ракијата не ми беше пред 10 години ќе ме немаше, бе. А нешто нервоза на работа. Не, бе, која нервоза, бе? Ја да се појавев на работа, добро ќе беше. Не, бе, онаа жена ми дома. Не, бе, не ни доаѓа памет, бе, значи. Еј, чекај, чекај. Еј, Партизан игра од 4. Резервиран кај Златко у кафана. Чичко Златко, кај си? Има ли таму место тоа кафанчето? Чувај, доаѓаме, доаѓаме со Зочо после, да. Што си ти заебане? А женик има ли? Да видиме нешто друго освен ова дома што го имаме. Брат, ја имам телевизор, ама кино идам секој ден, да. Е, шефице, абе, што каси, бе, не можам поише од 50 да возам, знаеш и самата, 25 опомени ми стигна. Еве, возам, возам, не можам да летам. Еве, а камерава ме гледа. Е, напорна жена, бе, зочо. Шефице, бе, сум директоре, бе. Каде си ти до сега? Абе, брат, не знаеш, малиов мој од сабајле од 5 сат, значи, брат. Извини, директоре, малиов мој кашла од сабајле цело, значи, не знам дали има нешто фатено болест на плуќава, а па апчиња купување, па не му помага ни апчето, температура дигна, не му помага ни бруфен, е, бруфен со жена ми му купивме, бе, џабе, го однесовме сега на државно, па државно вака, хаос. Не знаеш како е. Да не ти се случи ова. Добар си? Добар сум. Ќе дојде и Зочо сега, само он отиде да уплати за крвна слика, отиде, да. Ова да ти е последен пат и на тебе и на Зочо. Јас сега имам работа, завршете си ја работата све што треба. Добро, директоре. А шефицата кај е? Излезена е. Директор, извини уште еднаш. Те молам, прости ми, значи, ти викам малиов мој, еве ја Љупка ми се јавува. Љупке! Бе, какви патлиџани, малиот, кажи ми кај е, бе? Па нели на сабајле го носевме. Абе, на работа сум, бе, ќе ме убијат, бе, кажи. Подобро му е. Ќе дојдам после да го видам, ајде. Еви, жена ми вика, малиов подобро му била температурата. 5000-рки дал сабајле на апчиња. Сега ќе одам, све да завршиш што имаш. Готово, готово. Абе, ти мене ме остаи сам се, а? Абе, не е шефицата на работа, бе, не е шефицата, бе. Ле, директорот, бе, пепел ме направи, бе. Абе, до кај си со тоа уплаќање, бе? Абе, ти реков Бајерн да ја пишеш, не Ливерпул. Леле. Абе, зашто ти ги дав парите, немам пари доручек си купам. Бурекот, кај ќе јадеме? Абе, си се нацртал тука, бе, директорот ме утепа, бе, нема работа да имам, бе. После у кафана париве, девојки ќе паѓаат. Леле, пепел ќе направат камери, бе, зашо? 110.000 прекршоци, види по ова шо пишала тука. Продавам Opel Corsa 1.5. Колку? 8000. Види ја жена ми се, види ја. Купи пиперки, ориз и гравче за утре. Бе, шо мисли ова, бе, пари мене од кај ми доаѓаат, бе? Не значи дека треба да платам струја, треба да платам кирија за станот, за малиот треба да платам памперси. Не, бе, не размислува, бе. Ја, џабе работи, сите пари на шминка, на фризер, на нокти, на трепки, на све. Ја да купам пиперки. Бе, пиперки да бе, кило е 300 денари сега, бе. Е, колку сме тука? 25 минути. Ај, ај, патали. Чекај, само да се одлогирам. Ајде. Ајде, Зочо. Ракиичка? Кај си, бе? Ево кафана, еве ла. Да, бе, со Зочо сме тука. Не, бе, која работа, ватари? Абе, не морам да ги слушам, отказки си давам. Дечко, една ракиичка, ќе може за мене? И меденце. Донеси тука за двајцата. Една бела сакам ракија. До колку работите? Не, само до еден сабајле. До еден сабајле? Топ, топ. Ќе дојдам пак после. Леле, жена ми. Кажи бе, Љупке, кажи. Еве на работа. Абе, музика пуштивме тука, на оваа колешкава и се роди дете. Да, да, затоа има музика. Ќе прекинеш да ме нервираш? Бе, која кафана, бе? Не сум у кафана, бе. Не сум у кафана, луѓе ме слушаат тука. Абе, на колешка ова, Светле, се породи. И тука часта, дојде маши да части, да. Не се секирај, доаѓам, за сат време сум дома. Не, не, ти реков, пиперките ти ќе си ги купиш. Не, не, не. Ич. Ајде, браво, бе. Само ракичката, ракичката да ми се, да, сега, да, ајде. Браво, бе, така, бе, срце мое, бе. Чекај само да тука. Уште една. На. Фала ти многу. Шефицата ми тука. Е, шефица. Па со Зочо директорот не прати на терен. Некој попис да направиме, да. Слушај ги, без не колку малтретираат. Чути, ај на здравје. Види, бе, пак ме звони. Кажи, бе, жено, кажи. Колку помина? 3 сат. Доаѓам. Доаѓам, еве. Абе, за 15 минути сум дома, не ме нервирај. Дечко, ај донеси уште една и да бегам. Браво, бе, срце мое. Фала. Ајде да бегаме. Види, бе, пак ми звони, бе. Кажи, бе, жено. Шо да ти купам? Карвин да ти купам. Пари, бе, од кај ми паѓаат? Абе, ти зголемија плата, бе, не ми кажувај, прашав. Абе, не ме лажи. Немам, немам пари. Немам. Не ми пуштиле два месеци од работа. Бе, која кафана, бе? Бе, кој пиел, бе? Бе, не сум пиел, бе. Доаѓам дома, ајде, чао. Ајде, Љупке. Опа. Ќе туриш по едно кафе да пијам? Ме отепаа на работа, е. Ајде, Партизан игра сега. Без Обрадовиќ, 0. Не се врати, не се врати. Еј, ние тука што се надеваме на нив, кај ли име? Матко Мирољуб. Ајде, бе, ајде, ко што договоривме сабајле. У 8. Чекај само жена ми да не ме слушне. 8 таму на улица, таа гладилницата. Ајде, земи едно пиво, ќе пиеме. Ајде, земи, се оставиме таму. Ајде, 8 таму, ајде, и Цветко нека дојде, ајде. Ајде, да се нервираме заедно, ајде, чао. Ајде, бегај да ти ебам, бе, брат. Фиди, бе, брат. Па Ливерпул, брат, шо му викаш кец кога е двојка, бе, да ти ебам. Нареден пат ќе бидеме добитни. Да, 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 добитни ќе бидеме. Уште еднаш, 100% ти кажувам. Уште еднаш ако ми се јавиш, бе, сите пари, немам пари сега. Ама ти реков сега, шо правиме? И шо правиме утре сега? Денар немам, бе. Врати ми ги парите, бе. Ти реков дека нареден пат ќе фатиме. Ајде. И шо ги кажам сега на жена ми дома? Ништо, тоа е. Шо ги кажам на жена ми, кај ми се парите? Тоа е. Абе, тебе Дозволиш, имаш дојави, секој ден тука добиваш. Јас шо правам? Шо ми значи ова? Немам пари веќе. Ќе кажеш вака. Како? Мирољуб ми кажа дека е добитно 100%. Ама испадна на крај дека Абе ти, дали си нормален, бе, ти кажав на жена ми дека идам тука, бе. Но она не знае. Малце, бе. Мисли на кафе дека сум, бе. Многу, бе. Абе ти, да ти ебам, бе. Не знам.